прво информативно издание на Канал Плюс. Добар ден, почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Министерството за труд и социјална политика го објави новиот оглас за обука на 220 невработени лица за побарувани занимања на пазарот на труд. Вчера вечер започна Пробиштип Самар фестивал. На второто издание на фестивалот на пивото, скарата и добрата музика вечерва ќе настапат Боеми, Самото они и две жени и Сара Мейс. Во среда во Дом на млади Штип ќе се реализира голема летна креводарителска акција со музички хепенинг. Предлог измените на законот за ДДВ се во собраниска процедура, а се очекува да бидат изгласани до крајот на месецов. Ова го соопшти вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески при вчерашната посета на Сојузот на стопанските комори на Македонија, а воедно изјави дека владата излегува во пресрет на барањето на градежната комора со цел да се потикне на тамошната изградба на становите. Собранието на Република Македонија на вчерашната седница усвои 3 значајни измени на закони со кои во голема мерка им се олеснува работењето на стопанските субјекти. Индиректно бенефит од овие закони ќе имаат и граѓаните. Всушност беа изгласани следните закони или нивни измени: Законот за прекршоци, Законот за општа управна постапка и Законот за парнична постапка. Овие закони, како што нагласи Илија Димовски, координатор на пратеничката група на ВМРО ДПМН, се донесени врз база на длабоки и сериозни консултации со стопанските комори, занајчиските здруженија и сопствениците на мали и средни предпријатија. Првиот критериум е вкупниот приход во претходната фискална година. Овој критериум ќе влијае на изрекување на санкцијата почнувајќи од минимални 10% за фирмите кои оствариле приход до максимални 500.000 денари, па се до 70% за фирми кои остваруваат приход од над 100 милиони денари. Вториот критериум е просечниот број на вработени врз основа на кој ќе се изрекува санкција во висина од 5% за фирми кои имаат максимум 9 вработени, а такви се над 60.000 од вкупно 70.659 фирми или над 85% од вкупниот број на фирми во Република Македонија. Поконкретно и поедноставено, примената на овие закони во праксата би изгледала вака. Глоба во иста висина како досегашната ќе плаќаат само фирмите кои имаат над 250 вработени, а се 0,3% од вкупниот број на фирмите во Македонија и имаат годишен приход од најмалку 100 милиони денари. Сите други фирми ќе имаат далеку помали глоби. Значи, ја повторам, глоба во иста висина како досега ќе плаќаат само фирмите кои што имаат над 250 вработени и над 100 милиони денари вкупен приход. Пример 2. Овој пример пак е најповолниот. Ако фирмата на која е изречена глоба има до 9 вработени и остварила приход од најмногу 500.000 денари, а претходно не била санкционирана, ќе плати само 15% од сумата која претходно пред донесување на овој закон требало да ја плати. Односно, ако пред 3 дена била санкционирана ваква фирма со глоба во висина од 500 евра, со примена на овој закон, кој вчера го изгласавме, таа глоба ќе биде само 75 евра. Собранието на Република Македонија вчера изгласа 3 закони со огромно значење за фирмите и граѓаните. Собранието во иднина ќе има голема обврска за усогласување на многу материјални закони со овие 3 закони, но ние сме спремни да исполниме таа обврска, заклучи Димовски. Објавен е новиот оглас за обука на невработени лица за побарувани занимања на пазарот на труд за 220 невработени лица, кои Министерството за труд и социјална политика го објавува во соработка со Агенцијата за вработување. Објавен е новиот оглас за обука за невработените лица. Сите заинтересирани невработени лица можат да се пријават за да одат на обуки за побарувани занимања на пазарот на труд. По овој оглас 220 невработени лица ќе одат на обука за професија која е дефицитарна, а поголем дел од нив ќе бидат и вработени. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов соопшти дека невработените лица преку оваа мерка можат да стекнат работно искуство, да се обучат на механизацијата и машините во приватните
компании за занимањата и вештините кои се побарувани на пазарот на труд и со тоа да се зголемат нивните способности. Компаниите кои што учествуваат, практично и приватните провајдери кои што учествуваат во реализација на обуката ќе добијат по до максимум 30.000 денари за обучено лице, додека пак невработените лица кои што ќе ја посетуваат обуката месечно ќе добиваат по околу 6.200 денари во трајање од 4 месеци. Министерството за труд и социјална политика овој проект го реализира заедно со Агенцијата за вработување на Република Македонија. Од агенцијата велат дека се прават анализи кои професии најмногу се бараат на пазарот на труд, кои што во иднина ќе просперираат. Образованието долги години произведуваше кадар кој што не е собитен на пазарот на труд, така преку едни кратки обуки се обидуваме по пократко време да ги пуштиме на пазарот како обработени лица. Заварувачи, молери, негуватели за помош на стари лица, електричари, сметководители, графичари се само дел од професиите кои се многу барани на пазарот, а за кои нема доволно обучени лица за да се вработат во приватните компании. Инаку досега, од кога се реализира оваа мерка, учествувале 970 невработени лица, а 436 се стекнале со работно место. Голема летна крводарителска акција со музички хепенинг ќе се реализира во среда, 29 јули, во Дом на млади Штип во периодот од 9 до 16 часот. Крводарителската акција е во организација на Клубот на млади на Црвениот крст и Дом на млади Штип, а за секој крводарител е обезбеден скромен подарок и благодарница за покажаната хуманост. Денес на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани, концерт ќе одржи популарниот македонски метал бенд Chromatic Point. Музиката што ја создава Chromatic Point представува несекојдневен спој на енергичен метал и традиционални македонски фолк елементи. Концертот на Chromatic Point е содржина од манифестацијата Топол културен бран, поддржана од Општина Кочани и од Министерството за култура на Република Македонија. Во програмата на Топлиот културен бран, вечерва во Пробиштип е настапот на Сара Мейс, а во Берово стендап настап ќе има Сашко Коцев. Вчера вечер започна Пробиштип Самар фестивал, на второто издание на фестивалот на пивото, скарата и добрата музика. Вчера настап имаат Трио Гранде, Анета Наковска и ДНК, а вечерва свој настап ќе имаат Боеми, Самото они и две жени и Сара Мейс. Минатата година ова летно случување беше настан на годината, а годинава општината се потруди да ги задоволи дури и најприбирливите вкусови. Земјотрес со интензитет од 5,4 степени според Рихтеровата скала беше регистриран денес крај бреговите на Индонезија. Епицентарот на земјотресот бил на 79 км југозападно од населеното место Кроја, на длабочина од 82 км. Во Централно Мексико гром удри во група луѓе, при што загинаа 7 членови на исто семејство, вклучувајќи 4 деца. Во несреќата до која дошло за време на силна бура, додека група луѓе работеле во поле, повредени се уште едно дете, како и 26 годишна жена. Загинатите деца биле на возраст од 3, 5, 9 и 14 години, а преостанатите 3 жртви биле жени на возраст од 19, 32 и 44 години. Најмалку 7 лица загинаа, неколку други се повредени при експлозија во фабрика за пиротехнички средства на брегот на Јадранското море, недалеку од италијанскиот град Бари. Експлозијата се случила во населбата Модуњо, а се стравува дека бројката на жртви може да се зголеми. Финалето на Европското првенство во кошарка се игра на 20 септември на стадионот на фудбалскиот клуб Лил со капацитет од 27.500 места, а според председателот на Националниот сојуз на Франција, Жан-Пиер Ситат, интересот е огромен. Веќе продадовме 22.000 влезници за финалето во Лил. Наша цел е да ги продадеме сите карти за овој меч и се надевам дека Франција ќе се пласира во големото финале, изјави првиот човек на тамошната федерација. Евробаскетот почнува на 5 септември и групната фаза на надпреварувањето ќе се одржи во 4 земји: Хрватска, Франција, Германија и Летонија. Македонија ќе игра во групата С во Загреб заедно со Хрватска, Словенија, Грција, Холандија и Грузија.
Ова беше се што ви подготвивме. Со нови содржини се гледаме во 16:30. До тогаш имајте пријатен ден.